Се наоѓаме во Прилепското поле на патот што води кон Крушево. Планинскиот предел пред нас е огранок на Баба планина. На високите делови на овој планински масив се одиграле најголемите борби во Илинденското востание. Ова е селото Кривогаштан, откаде што турската артилерија го биела Крушево во завршните борби на востанието од местото Тополиште. Лево од патот за Крушево се наоѓаат селото Врбовец и старата пуста населба Трстеник. Десно кон Крушево е манастирот Свети Спас, подигнат во втората половина од 19. век. Десно од патот за Крушево во оваа суводолица се селата Алданци, Норово и Селце. Селце е родното место на социјалистот и војводата Веле Марков. Одејќи на запад околу Крушево, ќе дојдеме на Гумења. Евеа и Буковата Крушевска корија. Сега сме на местото Слива. Пред нас се гледаат и Дени Камен и планинскиот облакодер кај Бучова чешма. Под ридот се наоѓаат селата Горно Дивјаци, и Долно Дивјаци, Арилево и Пустарека. Оваа голема осојница е познатиот пусторечки и зашлечки осој, каде што се обучувале комитите за борба и каде што се складирале резерви храна за востаниците. Сега, нашата камера го прикажува ридот Којов Трн, ориентирот на левото крило на турскиот аскер при обиколувањето на Крушево на 12. август 1903 година. Покрај четата на Ташку Карев, која овде дала 6 жртви, на овој рид, на повикот за обшта борба, се одзвали и петмина наоружани селани од Острилци и Растојца. Но кога виделе колкава војска се движи по ридот, не отвориле оган. Овде, во овој изворен поток на реката Журешница, во коријата Ракида, се готвела храната на решавачкиот ден на борбите во Илинденското востание. Во овој стрмол, кај овој малечок извор, бил збегот на селаните од Острилци, на чии куќи се водела најжестоката битка на Мечкинкамен под командата на војводата Питу Гули. Еве го Мечкинкамен под стариот пат што води од селото Бирино за Крушево. Наспротивниот хоризонт го гледаме каменот Дрискаец, за кој ќе кажеме нешто подоцна. Преку овој хоризонт е реката Жаба,
po koja se движел голем дел од одредо турски војници кон Којовтрн за Крушево. На оваа лева притока на Црна се наоѓаат селата Ракитница, Растојца и Кочишта. Во селото Ракитница, во една провала во 1902 година, е убиен социјалистот и војводата Веле Марков. Ова е селото Журче и Журечкиот манастир Свети Атанас. Во овој манастир е убиен војводата Блаже Биринчето во 1910 година. Овде, покрај Црнарека, е расположено селото Прибилци, централно место на турската воена и цивилна власт во овој крај. Пред нас е Демирхисарското поле, низ кое тече реката Црна, што извира од селото Железнец во Горен Демирхисар. На крајот од полето кон запад е селото Смилево, родното место на Даме Груев, во кое од 2 до 7 мај во 1903 година е одржан Смилевскиот предвостанички конгрес на Битолскиот револуционерен округ под председателство на Груев. На конгресот е донесена конечна одлука за подигање на Илинденското востание. На конгресот зеле учество 32 делегати од сите околини на округот. Била разгледана борбената подготвеност на востаничките чети и биле издадени упатства за стратегијата и за тактиката на востанието. Бил избран и востанички штаб на чело со Даме Груев. Штабот бил ополномоштен да го определи денот на подигнувањето на востанието. Еве не сега во Орловското гнездо Крушево на 1250 метри надморска височина. Оваа населба потекнува уште од 15-тиот век. Со доаѓањето на власите од Москополе, Грамос, Епир и Тесалија во 18-тиот век, градот го засилува својот развиток. Во 1903 година, градот број од 8 до 10 илјади жители. Во ова време, во Крушево живееле македонци, власи и албанци. На овој планински предел што го прошетавме со нашата камера, на 2 август во 1903 година се дигна Илинденското востание, најголемото и најзначајното востание на македонскиот народ за конечно слободување на Македонија од долговековното турско робство. Кога сите подготовки биле при крај, главниот штаб на Битолскиот округ на 28 јули во 1903 година од врвот Победоносец над Смилево упатил проглас во кој се вели: «Определениот ден во кој народот од цела Македонија и Одринско ќе треба да излезе јавно со оружје в рака против душманите е 2 август 1903 година». Прогласот завршувал со извиците: «Долу Турција, долу тиранијата, смрт на душманите, да живее народот, да живее слободата, ура!» Илинденското востание започнало на 2 август во најголемиот дел од Македонија. Најсилен замав востанието имало во Битолскиот револуционерен округ. Во многу места востаниците влегле во акции со прекинување на телефонските и телеграфските линии и со напади на беговските кули и поседи. Во некои места востаниците ги напаѓале местните гарнизони, ги разурнале мостовите и ги онеспособиле патиштата. Турскиот гарнизон во Смилево бил разбиен и селото било ослободено. Ова село востаниците го држале во своји раце до 28 август. Во Ресенско била ослободена голема територија која востаниците ја држале во своји раце се до втората половина од август. Најжестока борба во овој крај се водела во Нахискиот центар Наколец. Борбата продолжила и на 3 август. Таква борба се водела и со гарнизонот во Прибилци. По овие акции, востаниците станале господари на овие места. Крушевските револуционери најдобро биле подготвени за востание. Особено големо внимание му било посветено на вооружувањето.
бил подготвен план за заземањето на Крушево. Сета вооружена сила во районот била разделена на 8 револуционерни одреди под раководството на испитани војводи. По распределбата на револуционерите од полските села, во Биринската корија се собрале сите војводи со своите чети, каде што биле дадени последните упатства за нападот на Крушево. Штабот на Крушевските востаници со специјален проглас го објавил почетокот на востанието. Во прогласот се повикувало сето население да се дигне на востание за извојување на слободата. Прогласот завршувал со извикот «Да живее Македонија!». Неделниот ден, на 1. август, Крушево било мирно. Животот се одвивал нормално. Имало визити, свадби. Само Коле Чавче, пијан како и секогаш, викал низ чаршијата «Долу Турција! Да живее Македонија! Ура!». Акциите за заземањето на градот започнале на 2. август ноќта. Во 12 часот без 5 минути, браќата Коли и Алексо Иванови од селото Селце ги удриле камбаните на борбата за слобода во црквата Свети Никола. Горскиот штаб раководел со борбите од Гумење. Започнало изведувањето на тактичкиот план. Одредот на Ѓурчин Наумов настапувал од Кула. Одредот на Коста Христов од Голирид. Одредот на Ристе Тасев од Глоушофрид. Марко Христов Мирче со својот одред настапувал од Кали и Костадина. Ташко Карев од Којов Трн. Андре Димов настапувал од кај Крушевскиот цер. Питу Гули од кај Црни Врв, Мечкин Камен и манастирот Свети Спас. Иван Наумов Алабакот од кај селото Алданци. Нападот се изведувал на најважните објекти во градот. На Учуматот, Беледието, Домот на таксилдарите, на Поштата и на Касарната и на некои други значајни пунктови. Борбата почнала кај Пазарската чешма, кога одделението на Ванџу Топус Пуцакот налетало на едно дервије жандарми. Жандармите се сокриле во чуматот и отвориле силен оган. По долга престрелка, зградата била запалена со газија, само мал број жандарми успеале да избегаат. Граѓаните ја запалиле и шумската управа. Ниту еден од службениците не останал жив. Обштинската управа, во која се сокрил секретарот во некој долап и кој, кога се обидел да стрела, бил убиен, речи си била заземена без борба. Телеграфско-поштенската станица и полициските службеници се предале без борба. Особено тешки биле судрувањата при нападот на касарната, во која имало 60 војници. Нападот на овој важен објект го извел одредот на војводата Алабакот. Борбата траела скоро цел ден. За побрзо и поуспешно заземање на овој објект, на помош на Алабакот му дошол и одредот на Питу Гули. На крајот и оваа зграда била запалена. Тука погинале околу 40 турски војници. Востаниците дале 7 жртви. 6 биле ранети. На 3. август, околу 4 часот,
попладнето. Борбите завршиле и Крушево било наполно слободено. Штабот на востаниците во состав Никола Карев, Томо Никлев, Тодор Христов и Антигон Джаджов влегол во градот. Со тоа и Линденската револуција ја забележала својата врвна победа. Дошле до израз стремежите за слобода и самостоен живот. Сите и се радувале на слободата. Била прогласена и Крушевската република. Првата револуционерна власт избрала своји органи. Штабот на востаниците ја представувал воената власт. Било свикано собрание од истакнати граѓани, македонци, власи и албанци, по 20 од секоја народност. Овие 60 члена го сочинувале Советот на републиката. Начело на Крушевската република стоел социјалистот Никола Карев. Крушевската република била поставена на длабоко демократски и републикански принципи. Држава со многу социјалистички примеси, се вели во историјата на македонскиот народ. Секој член во времениот извршен совет имал определен ресор. Дину Вангел бил председател на советот и одговорен за правосудство. Ѓорѓи Чаче бил секретар на советот и одговорен за реквизиција. Теохар Нешков бил касиер и одговорен по финансии. Христо Ќурчиев бил градоначалник и одговорен за полицијата. Димитар Секулов бил одговорен за прехрана и производство. Никола Балју бил одговорен за здравството. Владата што била составена од по два члена од секоја народност, за свое седиште го избрала Патриаршиското училиште, над кое се веело знамето на востанието со амблемот, две стегнати раце во поздрав. Заробените злосторници биле стрелани. Веднаш била извршена експроприација на некои установи потребни за одбрана на градот. Бил извршен попис на стоката и бил распишан данок. Исто така, била отворена болница во која се лекувале болните и ранетите. Народот собирал олово за лиење куршуми. Се формирале магазини со прехранбени продукти и со воен материјал. Жито се носело од Прилепското поле и се мелело во крушевските мелници, што се наоѓале во рацете на народот. Се собирале прилози на расписка, со која се гарантирало враќање на влогот. На расписките пишувало «Признателна Македонија». Специјално внимание му било посветено на вооружувањето, како на востаниците, така и на другото способно население. Биле отворени леарници за куршуми и специјални работилници за поправка на оружје. По наредба на Никола Карев, Цветко Стојчев од селото Селце изработил три црешови топчиња според нацртот на подпоручникот Тодор Христов. Поштата се разнесувала од градски и селски курири. Посебна грижа се водела околу утврдувањето на градот според воено-стратегиските принципи. Биле ископани три реда ровови и биле подигнати и други утврдувања на најважните одбранбени места околу градот. Револуционерната власт од Крушево упатила повик до муслиманското население за да го привлече за заедничка борба против тиранијата. Тој повик е познатиот Крушевски манифест, во кој се изразени целите и задачите на револуцијата и демократските стремежи на крушевските револуционери за братска слога и единство меѓу народите. Манифестот е напишан на народен македонски јазик. Во него е искажано одушевувањето од извојуваната слобода. Овој повик предизвикал силен впечаток и кај македонското и кај муслиманското население. Затоа сведочат писмата од алданци, од кметот Синан, кој вели: «Драги соседи, од вашето писмо разбравме дека вие не сте лоши луѓе, дека ги напуштивте своите домови, не за да го напаѓате мирното како нас население, туку дека сте против лошите луѓе и утјуматот што ги заштитува. Но тие што вие ги барате не се меѓу нас, туку избегаа во градовите. Што се однесува до нас, ви ветуваме дека ке мируваме. Ако сакате да убивате невини луѓе,
dojdete, Bog da i pomogne na ona strana što je bara pravdata. Во писмото од началникот на гарнизонот во Крушево, сега избеган во Алданци, меѓу другото се вели: Јунаци, погрешно ве сметавме за разбойници. Целта ви е голема и борбата смислена. Напред по тој страшен, но славен пат, по кој сите народи стигнаа до слобода. На 9 август било добиено писмо и од селото Белушино, во кое меѓу другото се вели: Браќа соотечественици, ја добивме вашата братска прокламација која што не трогна. Му ја прочитавме на сите селани пред џамијата и бидејќи ве познаваме уште како деца, сметаме дека сте доволно чесни и искрени за да стоите до вашиот збор како борци за право и како кавалери. Вашиот пат е навистина опасен, но белким Аллах ќе ја излее својата благодет за торжествувањето на правдата. Во исто време, востанието се водело и во Пополе, Корешта, Клисурско, Костурско, Леринско, Охридско, Кичевско, Прилепско и во Мариово. Во некои од овие области, востаниците исто така постигнале големи успеси во борбите. Клисура и Невеска биле за кратко време ослободени од турската власт. На 4 август, кај селото Карбуница, горе Дјурѓејца, е водена една од најкрвавите борби. На кичевските востаници, тука, на помош им дошол Ордан Пиперката со 150 демирхисарци. Борбата се водела гуша в гуша. Во еден момент, османлиските војници отстапиле, оставајки зад себе 120 жртви. На ова место погинал и нивниот водач Сефер Ага. Во борбата погинали и 30 востаници. Подоцна Јордан Пиперката погинал во борбата кај селото Цер. Успесите на Илинденското востание ја вознемириле високата порта на Турската империја. Портата презела сериозни војни мерки за да му стави крај на востанието. Турската војна власт ги зголемила своите сили на територијата на Македонија. На Крушево, што го бранеле 1200 востаници, тргнале околу 20.000 турски војници со конјица и артилерија, придружени од броен башибозук. Првите удари на турската контраофанзива биле изведени на востаничкото упориште кај Смилево. По заземањето на селото, еден дел од турската војска се префрлил во Демирхисар. На 8 август, војводата Петре Ацев го известил штабот во Крушево дека Бахтир Паша доаѓа со голема војска преку Прилепското поле кон Крушево. Главнината од оваа војска броела околу 10.000 војници и била придружена со артилерија што била поставена во тополиште. Тука биле поставени 8 тешки топови. Еден дел од војската настапувал од кај селата Алданци, Норово и Селце. Третата колона тргнала во правецот на селото Врбовец и Трстеник. Една колона направила обид да го заземе манастирот Свети Спас. Покрај ова, 4.000 војници се движеле од кај Битола во правец на Крушево. Кај селото Прибилци, војската се разделила на две колони. Едната настапувала по реката Жаба кон Којов, Трн и Крушево, а другата по реката Журешница за Острилци и Крушево. Но оваа група била пречекана од стрелба на острилчанецот Тренко, кој самостојно и самоволно, но промислено пукал и пцуел по аскерот од каменот Дрискаец и успел да ја тргне војската кон себе за да не го запали селото Острилци. Очевидци што се нашле во полето на работа, слушале како турските војници со прекорување му викале на самоволниот комита да не пцуе. Кога војската излегла на Дрискаец, таму немало никого. Војниците продолжиле поридот Старец кон Којов Трн и кога стигнале во Накова ливада, ја откриле во станичката кујна во коријата Ракида и ги истуриле казаните.
од кај Кичево се задал друг одред турски аскер од 5000 војници наоружани со планинска артилерија. Овие сили настапувале од кај селата Горно и Долно Дивјаци и Бучова Чешма. Крушевските револуционери презеле сериозни мерки за одбрана на градот и републиката. На востаничките позиции биле поставени сите 1200 борци. На 12 август, кога завршило обколувањето на Крушево, Бахтиер Паша преку преговарачи побарал востаниците да се предадат ако сакаат султанот да им прости. Востаничкиот штаб, по долги несогласувања меѓу водачите, како што биле Никола Карев и Питугули, сепак решава градот да се брани и му одговара на Бахтиер Паша: «Востанавме не за да се предадеме, туку да се бориме за слободата на Македонија». Во тој момент пашата разбрал дека востаниците убиле еден турски конјаник и издал наредба да се отвори артилериски оган врз Крушево. Тешките топови од тополиште почнале да сеат пожар и смрт по градот. Првите налети на турската војска и башибозукот биле одбиени. Тогаш горскиот штаб добил вест дека од кај Кичево доаѓа споменатата војска и решил да отстапи кон Осој, што било исторено вечерта на 12 август. На владата и било наредено да го предаде градот за да не дојде до неговото потполно уништување. Но сите не се согласиле со ова решение. Питу им наредил на борците да останат на своите позиции. На Слива, востаниците што се бореле под раководството на Ѓорѓи Стојанов и Диме Смугрев, биле обколени од турската пешадија и конница. Се водела жестока борба во која многумина погинале. Преостанатите борци, за да не паднат во раците на непријателот, се самоубиле. Тука паднале 32 востаници, меѓу кои имало и една девојка во селска носија. Турските војници биле одушевени од херојската борба на своите непријатели и со почесна стрелба им оддале последна почит. Скоро во исто време, додека се водела борбата на Слива, Питугули држал борбен говор на Мечкин камен. Наредил да нема отстапување. Нема ли слобода, има смрт. Наредил да се развее знамето на Крушевската република и го пречекал одредот од војниците што се движеше од кај Врбовец и Трстеник кон Караджо и Нивје и Мечкин камен. Борбата почнала во 10 часот наутро. Барутните секавици ја барале шумата на Мечкин камен и ја допишувале хрониката на борбената епопеја. Питу ги бодрал своите 370 востаници, но еден куршум смртно го рани. Востаниците не отстапувале, се втурнале на јуриш. Во борба нож на нож, борба во грч, борба на живот и смрт, се слушале извици и офкања до 8 часот навечер. Кога стигнало пукањето и кога се мислело дека нема повеќе живи комити, трубачот на турската војска добил наредба да засвири збор. И во тој момент станал последна жртва во борбата на Мечкин камен. На Мечкин камен погинал легендарниот војвода Питугули, двајцата негови знаменосци Ѓорѓи Димев и Нове Смугрев и 40 други востаници. Цела недела по борбата, селаните од селото Острелци наоѓале мртви луѓе во нивјето на Трноиште. Три дена Крушево е под силен терор, луѓето се убивани, домовите ограбувани. Настрадали и околните села Бирино, Журче, Растојца, Сапотница и Селце.
Крушевската република изгоре во пламенот на борбата. Но пепелта беше разнесена на сите страни по земјата и чекаше нов Илинден за да се дигне фениксот на новата борба, за да се запали новиот оган за слобода. Тој ден дојде во годините на народно-слободителната борба, кога народите и народностите на Македонија ја извојуваа својата жедувана слобода заедно со другите народи и народности на Југославијата.